Денеска е Велики четврток. На овој ден, рано наутро, пред изгрисонце, се вапсуваат првите великденски црвени јајца. Вапсањето на црвените јајца за Великден е најраспространетата традиција во целиот христијански свет. Великденското јајце го символизира Христовото воскресение, а црвената боја има символика на победата, кога Синот Божи со своето воскресение ја победил смртта. Јајцето бил подарок кај евреите, тоа е оној најскромен подарок што може се дај, а символиката на црвената боја е победата, односно победата на животот на смртта, на воскреснатиот врз демонот, ѓаволот и злото. Екипата на Канал 5 рано утрината беше во домот на Лиле Цветковска, која раскажа за долгогодишната традиција во нивниот дом. Па еве, јас по традиција на мојата мајка, со лјуш под кромет, ги врзувам, некако се ми најинтересни, а меѓу тоа ги вапсавајќи црвените и овие ги пуштаме во која боја сакаме. А откако ги завршуваат домашните обврски и ги вапсаат јајцата, граѓаните велат секоја година, како за великденските, така и за сите други празници, одат во најблиската црква, да земат осветена вода, а денеска, на Велики четврток, и брашно и зејтин. Прво три, едно господово, нели, за куќата, за домот, и другите сите, обично во четврток ја секогаш ги фармам. Са бајлето, како што е традицијата, да. Дојдов да се запалам свекички за здравје. Тоа сопругата зема све што треба, да, и вечер кај дојме да се протнеме, ќе оставиме јајце, како е редот, обичаите. Велики четврток, денот од страдалната седмица, е денот кога почнуваат великденските празнувања. Ден кога Исус Христос бил предаден и осуден. Исто така, Велики четврток е денот кога се извршува светата тајна или освештение, зашто се осветува елей, зејтин, и тогаш свежниците знаат си носат зејтин во црквата, после литургијата се извршува таа света тајна и си понесуваат во своите домеви, тоа е всушност оној зејтин со кој се помачкуваат преку цела година, кога имаат и духовни, и телесни потреби. Утре е Велики петок, најтажниот ден во христијанството, кога бил распнат Исус Христос. На Велика сабота на полноќ се чека радосната вест за Христовото воскресение, пошто верниците се поздравуваат со Христос воскресна, навистина воскресна.